Пред Основниот суд во Команово се одржуваа протести додека внатре почнуваше судската постапка околу 4-годишниот Алмир Алиу, кој на 25 јуни минатата година почина од која го удри автомобил. Мајката на загинатото момче посочи дека возачот Бобан Илик потоа се обидел да ја убие и нејзе, и нејзиниот сопруг. Адвокатот на родителите посочи дека сведочењето на жената сама по себе говори за грозоморноста на целиот случај. Бобан Илич, многу ладнокрвно за цело време се однесува, дури немаше храброст ниту да ја признае вината за она што го направил. Туку за целосно го негираше. Истото, бевте сведоци на сослушувањето на непосредниот очевидец, свидетел, тоа е мајката, Меѓеверека Суми, која што во детали ја го опиша немилиот настан. Исто така, од нејзиниот исказ, можете да утврдите колку свиреп начин било убиството на малолетното дете Алмир Алиу. Бобан Илик, осумничен за убиство на момчето Алмир Алиу, под судот денеска рече дека не се чувствува виновен и дека не бил свесен оти го прегазил со возило детето. Во судницата се појавија и сведоците Тања Димковска, девојка на Илик, и неговиот брат Бојан, со своја верзија за случката. Стеван Павлевски, адвокатот на Бобан Илик, наведе дека неговиот клиент несвесно го прегазил детето. Нашата намера е да докажуваме дека нема вина, нема умисла и вистината ќе ја докажуваме преку причините поради кои што се предизвикани тие последици. На судот ќе му треба исклучително правно знаење за да донеси објективна одлука. Додека траеше рочиштото на собраните луѓе пред судот во организација на Сдруженијето ЗАНИ, побараа правда и максимална казна за Илик. Нашето присуство во некој случај не манифестира некоја форма на тензија кон правните органи. Напротив, ги потикнува да донесе правна одлука, непристрасно и неполитички, и дека авторот на ова кривишно дело да ја земе со заслужената казна. Во тек на седницата, како доказ, се представи и видеоснимката од сигурносните камери, каде се гледа трагичната случка која се случи вечерта на 25 јуни, кога Бобан Илик со возилото Мерцедес С200, о која беа неговиот брат и друго непознато лица, во близина на здравствениот дом во Куманово, ги прегазија со местото Алиу, каде со тешки рани заврши неговиот син Алмир Алиу, кој што по тешките рани почина. Следната судска седница е закажана на 25 февруари.